Добар ден, почитувани. Добре дојдовте во најновата епизода на Телма Амбулант. Како и секој петок, емисијата ја реализираме во соработка со клиничката болница Жан Митрев. Кои се новитетите во генетската диагностика? Денеска ќе ни појасни Сања Механџиска, молекуларен биолог во Жан Митрев клиник. Сања, добре ни дојдовте во студиото на Телма. Добре ве најдов. Добар ден до Телма телевизија и сите ваши гледачи. Покрај пандемијата со COVID-19 треба да се фокусираме и на другите болести, бидејќи раната диагностика, навремената диагностика спасува животи. На каков начин помага новата генерација на секвенционирање на гените во поставувањето на диагнозите? Да, како што кажавме, периодов овие две години беше главно фокусиран на пандемијата и секако фокусот беше кај нас, но секако не треба да ги заборавиме и другите наши пациенти, нели сите си имаме свои проблеми и болести што треба да се третираат. Нашата лабораторија веќе од своите почетоци и секако се бави со нова генерација на секвенционирање и продолжува во таа насока. Новата генерација на секвенционирање како метода е една многу сеопфатна метода што ги открива мутациите во сите наши гени и во сите наши генетски региони, некодирачки генетски региони, односно го анализира целиот геном. Геномот, како геном е целата наша ДНК или информација што нашите клетки ја носат и воено геномот е градбената честичка, ги дава инструкциите за како сите наши клетки да се создаваат, развиваат и се. И кога ќе настане проблем во геномот, што е софтверскиот дел, нели, што во инструкциите, тогаш настануваат проблеми во структурата на протеините, например, или во регулацијата, експресија на одредени гени, имаме повеќе продукција на одредени протеини, помалку на други, и тогаш настанува дисбаланс на таа хомеостаза што имаме во организмот и најчесто настанува болест. Во геномот тие промени, например, има доста различни промени, што се познати, нели, најчесто патогените промени кои водат до болест се познати како мутации, колоквијално, мада мутација не мора да значи, генерално конотира за лоша промена, додека постојат и многу други бенигни промени што не прават нас различни како луѓе. Тоа што ме прашавте за како помага новата генерација на секвенционирање е во аспект што сега може да добиеме многу повеќе информации за секој тип на болест. Предходно, ако за одредени болести се фокусот бил само на одредени точкасти мутации, да речеме се знае за цистична фиброза, дека постои таа е најчестата делеција 450, дека е во CFTR, дека е најчеста мутација, може да се промашат многу други битни мутации што се наоѓаат во другиот дел од генот. Со новата генерација на секвенционирање се испитува целата низа на генот и во генетските региони и со тој, на тој начин може да направиме поголем скрининг и однапред да знаеме дека имаме потенцијално проблем на ова место и дека треба да се доиследи тој пациент. Така, кога ќе се утврди одредена мутација, односно промена, како што споменавте, дали тоа значи дека пациентот сигурно ќе се разболи од одредена болест или пак дека носи само потенцијал за неа? Зависи од гените со какво наследување се поврзани и болестите кои што тие ги носат. Значи има автозомно доминантни болести кои што се наследуваат само со проблем во една копија од нашиот од генот, нели најчесто мислам не најчесто наследуваме две, имаме сите по две копии од нашите гени, едните се наследени од страна на мајката, другите од страна на таткото и на пример ако се работи за автозомна доминантна болест, значи кога двата гена се доминантни, така? Не, ако едниот ген, ако е доволно да има мутација само во едната копија од генот, тоа значи дека е за да се предизвика болест, тоа значи дека е автозомно доминантна. Така. Се работи за автозомно доминантен ген и автозомно доминантно наследство. Тука има разлики, нели не сите исто болести се со иста пенетрантност, тоа значи дека ако кај сите носители на таа мутација се развива болест,
тогаш значи дека имаме 100% пенетрантност, меѓутоа тоа не е случајот со сите болести. Значи зависи и од самиот ген, самата мутација, локацијата кај што се наоѓа. Новата генерација на генетско секвенционирање, освен во диагностиката, каде исто така има значење во медицината? Па ние правиме, мислам, има значење во персонализирана медицина. Исто и во, да, во персонализирана медицина, каде што може да превентивно кај здрави луѓе да си ги испитаме сите предиспозиции, например, за наследни болести, со кои би се одредиле ризици за кардиоваскуларни болести, канцери, фармакогенетика, одговор на лековите, кериер статус или носителски статус за ретки болести и многу други информации. Може ли да се доби информација и на каков начин би го преглежале коронавирусот? Имаме според полигеник ризик скорови сега. Тоа се скорови или подување од збир на повеќе мутации кои што влијат, донесуваат секоја индивидуално мал придонес за како ние би реагирале кон одредена болест, меѓутоа кога се во склоп заедно, ни го зголемуваат генерално ризикот во однос на општа популација за дали би имале потешки симптоми или полесни симптоми од ковидот. Се уште не е скрос разјаснато, меѓутоа веќе има податоци за одредени мутации, има некој првичен полигеник ризик скор, што може да предвиди отприлика како би реагирале. Како би бил текот на болест. Да, меѓутоа, нели, тука не е само генетскиот контекст, туку секако и нашиот животен стил, нашите други коморбидитети. Меѓутоа, да, постојат и полигени ризик скорови, што одредуваат како би реагирале. Да ги поканиме гледачите да се вклучат во денешната емисија на телефонскиот број 3076-677. Денешната тема се новитетите во генетската диагностика, кој што ни ги појаснува Сања Механџиска, молекуларен биолог во Жан Митрев клиник. Сања, ајде да проговориме и за влијанието на лековите врз нашиот организам. Некои пациенти одлично реагираат на одреден лек, е други има слаб ефект, или пак никаков? Поврзано ли е тоа исто така со нашите гени? Да, тоа секако е поврзано и од секако може да влијае и лек-лек интеракција, зависно од колку лекови примаме, нели, што тоа најчесто докторите го земаат веќе во предвид кога ни дават терапии, ако поготово ако се примаат голем број на лекови. Меѓутоа секако дека и нашата генетика, нашите гени влијаат врз тоа како ние ги метаболизираме лековите. Целата наука за тоа се вика фармакогенетика, односно е како нашите гени одредуваат каков би бил метаболизмот на одредени гени во нашиот организам. Има група на, не знам, 20-тина битни гени, да речеме, во последно време што ги испитуваме, преку поготово цитокромите, кои што се наоѓаат во нашиот црн дроб и кои што влијаат главно на метаболизмот на повеќето лекови што ги примаме. И тие цитокроми најчесто се доста полиморфични, значи имаат повеќе мутации на повеќе места и тие може да влијаат тие одредени мутации кој тип на метаболизатор го имаме во тие цитокроми може да влијае на поголема група на лекор. Може ли да се изработи фитогенетски фармакогенетски пасош? Да, значи кај нас и претходно го ја имавме таа анализа, меѓутоа во склоп на персонализирана генетика, каде што ги влечевме информациите од испитувањето на целиот наш екзом, односно анализата на сите гени кои кодираат за протеини, тука нели како што спомнавме, одредувавме ризици за повеќе болести и секако се изготвува и фармакогенетски пасош, односно како ние реагираме на одредена група на лекови. Сега тоа испитување го имаме и како одвоено, значи фокусот да е на тоа со цел да се изготви еден јасен и прегледан фармакогенетски
паса. Што тоа значи? Тоа значи дека ние одредуваме ги одредуваме каков метаболизатор сме, например, на ЦИП 2, D6, C1, главен цитокрум, кој што се смета дека влијае на метаболизмот на околу 25% од лековите, ако не и повеќе. И, например, ако сме нормален метаболизатор за тој лек, на нормален метаболизатор за тој ензим, ние повеќето лекови што се во разни групи, да речеме кардиоваскуларни, кардиоваскуларна група на лекови, аналгетици, лекови за канцер и слично, ние би дале добар одговор кон тие лекови. Односно, не се очекува некоја ненормална интеракција меѓу лековите и би требало да се однесуваме како што е прескрибирано нели од лекот, како што докторот би ни го дал тоа. Со тој самиот фармакогенетски пасош објаснуваме кој ензим влијае на кој лек и на кој начин, врз основа на тоа што е пронајдено нели кај нас во нашите гени. И исто одредуваме според група на лекови, аналгетици, лекови за кардиоваскуларни болести, лекови за психијатриски болести и да речеме и други лекови за канцери, одредуваме дали тој лек спаѓа во нормален, висок или среден ризик за нас. И со тоа, тоа е тој фармакогенетски пасош што може да го носиме понатака секогаш со нас и секогаш кога некој лекар треба да ни препише нов лек што не сме го примале до тогаш, да само види, треба да погледнам. Да види дали се наоѓа на таа листа на лекови за кои што може да е сигурен дека ни влијае добро или не ни влијае добро и со тоа да го вклучи во терапија или да бара заменска терапија. А како се прават овие испитувања за да добиеме ваков фармакогенетски пасош? Се прават со едноставно земање на примерок, најчесто од крв, од која изолираме ДНК и се прави исто. Се прави со методата на напредна генерација на секвенционирање, со која детално се испитуваат сите гени што се знае дека имаат некаква поврзаност со фармакогенетика. Од тука тие информации се обработуваат биоинформатички и се одредува нели кој тип на метаболизатори сме за секој поединачен ензим и како тој метаболизатор, каков тој тип на метаболизатор влијае на понатака на различна група на лекови. И на крај да се добива еден концизен репорт како што кажав што ги објаснува сите ензими како влијаат на лековите и плюс се прави класификација како за кои лекови не се во ризична група, кои не се во нормална група или модератна, умерена група на сериозност. Кому се препорачува да направи една ваква анализа? Па, секому се препорачува, поготово нели како што ќе надминеме одредена возраст, имаме потреба од консумација на поголем број на лекови, поготово кај хронично болните пациенти или пациенти со тешки болести кои што треба да примаат поголема плејада на лекови и комбинации, кај нив дефинитивно се препорачува. А што е со пациентите кои што се заболени од канцер, од карцином? Дали правите молекуларно профилирање на карциномот, на ткивото на карциномот, односно утврдување на неговата генетика, на мутациите што се присутни во него? Се прават ли такви испитувања и дали тие може да помогнат? Да, се прават и такви испитувања, како што е со случајот на фармакогенетскиот пасош, каде што ги испитуваме гените поврзани со метаболизмот на лекови. Исто така, методологијата на напредна генерација на секвенционирање може да се користи за молекуларно профилирање на туморите. Порано тие испитувања се правеа, најчесто молекуларните испитувања беа исто за хотспот мутации, што се знаја некои одредени мутации во одредени канцерни гени, дека имаат ваква или таква улога, или дека ако генот ја канцерот носи таа мутација, дека ќе расте. Сега имаме исто поголема сеопфатна анализа на тие мутации во канцерот. Тука со ова молекуларно профилирање може да се испитаат
Значи субституции, мутации, каде што е смената само една база во нашата ДНК, една буква, например, од дада е сменето во Г, и тоа на некој начин би предизвикало раст на канцерот. Се испитуваат исто инсерции, делеции, таков тип на мутации. Се испитуваат и копи намбер варијации, тоа во канцерите најчесто се дешава да некој од нашите гени може да има повеќе копии, например, од стандардните две да има 10 или повеќе, што би се сметале за за опасни во случајов. И исто може да се анализираат геномски преуредувања или genomic rearrangements, каде што дел од еден хромозом може да се одвојат и да се прилепат на друг хромозом или да настане некоја инверзија на одредени гени или мали делчиња, значи се опфаќа голем број на мутации. Колку гени отприлика се испитуваат? Со ова испитување се испитуваат над 300-400 гени за сите видови за на солидни канцери и исто на хематолошки канцерни состојби. Имаме неколку, постојат неколку верзии на ова испитување, што може да нели да нудиме на широка палета за да се уфатат сите групи на пациенти. Може ли на ваков начин да се утврди дали карциномот е резистентен на одредена терапија, односно отпорен или пак добро ќе реагира? Тоа секако да, доколку анализата што ја правиме во склоп на Foundation Medicine и тука со РУШ Македонија соработуваме. Тестовите кои што ги нудиме се одобрени од FDA, значи Американската Food and Drug Association. И репортите што се даваат најчесто вклучуваат лекови што се одобрени од FDA, значи што се знае дека сигурно делуваат или не за тој тип на канцер или за сличен тип на канцер. Значи се добива, може да се добие информација кои генетски мутации ги носи нашиот канцер, кои го прават да расте нели, или пак да е резистентен на некоја терапија. И се дава доколку постои, доколку се најде дека тој тип на молекуларен профил на нашиот канцер би делувал, одреден лек би делувал на него, во тој случај се дава, се препорачува дека може да се прима таа терапија. Доколку некој во семејството е родител и има карцином, дали е пожелно да направи вакво молекуларно испитување на карциномот за да се утврдат мутациите и при тоа тоа да го знаат неговите деца? Дали тие мутации би можеле да бидат присутни и кај другите членови на семејството? Или секој карцином си е приказна за себе? Карциномите за овие, поготово за таргетирана терапија на канцер, најчесто се испитуваат така наречени суматски мутации, кои што се појавуваат само во одредена група на нашите клетки. Например, кај меланомот се појавуваат во одредени клетки на кожата и од тука понатака се развива целиот канцер. Значи, додека germline mutation или наследни мутации, тие се наоѓаат во сите наши клетки. Со таргетираната терапија на канцер, најчесто се испитуваат овие соматските. Доколку има сомнение, во ретки случаеви се репортираат и некои germline mutation, наследни мутации, меѓутоа тоа е поредко. Значи, доколку сака некој да испита како, дали тој канцер е наследен и дали можно, е можно децата да го наследат, тоа има зголемена предиспозиција за канцер, тогаш би требало да се направи друг тип на анализа. Тогаш се испитуваат околу стотина гени, каде што се одредува зголем наследен ризик за канцер. А која е процедурата за молекуларно профилирање на ткивот од карциномот? Моментално процедурата е нели сите канцерни пациенти си одат низ диагностика и советување со онколози.
Кај нас пациентите доаѓаат во моментот кога веќе ја имаме биопсијата, кога е направена ткивната биопсија, детектиран е туморот, направена е соодветна биопсија и е направен парафински блок од самата биопсија. Значи, тогаш поминато е низ процесот од онколог до снимања, так, до биопсирања и хистопатологија. И нас за оваа анализа ни треба парафинското блокче, поголемо што содржи поголем дел од канцерното ткиво, нели, и анализата се прави на тоа. Да погледнеме тука еден блок реклами, а веднаш потоа продолжуваме со темата на која што денес ке говориме во Телма Амбуланта. Останете на Телма. За новитетите во генетската диагностика денеска зборуваме со Сања Механџиска, молекуларен биолог во Жан Митрев клиник. Какви типови си на биопсија има? Каква е таа ликвидна биопсија? Како што спомнавме сега за парафински блокови, што најчесто се прави биопсија или се одстранува дел од веќе познат тумор, постојат и така наречени ликвидни биопсии, односно се зема само примерок од крв. И со ликвидната биопсија се испитува вонклетачна ДНК, што кај туморите се вика циркулирачка туморна ДНК. И во неа се испитуваат најчесто хотспот мутации или одредени мутации во гени што се знаат дека се асоциирани со канцери. Таа биопсија, ликвидната биопсија во однос на стандардната биопсија е доста корисна кај пациенти кои што има сомнение или дека постои канцер, меѓутоа не е се уште детектабилен или не е толку развиен со цел да се направи биопсија. И тука може да се земе примерок од крв, да се испита таа циркулирачка туморна ДНК и да се увиди дали сме носители на некои хотспот мутации, туморни мутации и дали имаме канцер. Пошто ние по нормално имаме циркулирачка ДНК во нашата крв, тоа што таа се генерира од апоптотирачки клетки кои што изумираат сами по нормален процес на изумирање во телото, меѓутоа постои таа циркулаторска туморна ДНК што најчесто носи мутации и така се испитува. Значи, на ваков начин болеста може да се потврди всушност во почетната фаза? Може да се потврди во почетната фаза, да. Тоа е најчесто ликвидната биопсија за сега во однос на стандардната биопсија, макар и со овие молекуларни профилирање на туморот, се уште не е толку препорачлива. Ако имаме реална биопсија или физичка биопсија, подобро е да се земе таква за анализата. Меѓутоа, како што спомнавме, у такви фази на рани канцери е препорачливо да се направи и поготово се препорачува за солидни тумори. За хематолошки заболувања, сепак се уште се препорачува да се иде со хематолошка таргетирана терапија, затоа што таму се испитуваат друга група на гени, додатни многу повеќе, ако во стандардното се околу 300, тука се над 400 гени и плюс други некои фузии. И исто во хематолошкото испитување се одредуваат и се прави и РНА секвенционирање, не само ДНА, така што се одредува и активноста на одредени гени. Ако имаме повеќе РНК од одреден ген, например, може да значи дека тој ген е оверекспресиран, значи се дешава, се откриваат регулации на друго ниво тука во самиот тумор. Кукав интерес од кај нас за генетска диагностика, запознаени ли се луѓето со овие методи за утврдување на болестите? Па да, постојат веќе, нели, со години постојат испитувања за одредени мутации што се прават по нашите клиники и кај нас. Со ова се опатнато снимали порано, меѓутоа сега да, интересот
се повеќе се интересираат луѓето, а и самите лекари се повеќе информирани за овие таргетирани терапии, така што да, за сега има заинтересирани пациенти. Така. И верувам дека да, понатака како што се развива медицината, така што ќе стануваат се подостапни и овие анализи, дека натака се стреми или целото лекување. Ги споменавте таргетираните терапии, дали најчесто за тоа се обраќаат пациентите кај вас, дали одредена таргетирана терапија делува или не? Па да, во случајот да, меѓутоа како што спомнавме за канцерите постои наследен компонент. Кај канцерите постои наследен компонент и имаме пациенти заинтересирани и за наследност на канцер. Дали носат зголемен ризик за канцер од своите родители или не. Имаме гледачна линија да го вклучиме во програма. Добар ден. Ало, добар ден. Повелата. Сакам да прашам кога се збори за генетиката. Имам ветелиго. Така, добра. Имам ветелиго. Дали моето дете го имам веќе? Така, го имате ветелиго, па се ви интересира. Да можам ли да дознам дали ќе го наследи? Аха, добра. Ви благодарам за вклучувањето во Тилма Амбуланта. Ветелигото како болест може ли да се наследи, може ли да се утврди по генетски пат? Дали некој носител? Ветелигото е еден тип на автоимуна болест. И имаме испитување за тие, сега треба да провериме детално нели за најчесто автоимуните заболувања се почести за потешки за генетска диагностика, меѓутоа може да го погледнеме случајот и да ја информираме пациентката, може да не контактира слободно преку Жан Митрев клиника, да ја поврзат со генетска лабораторија и да зборуваме за случајот. Така и само сусема накратко, бидејќи немаме повеќе време, имате ли некакви планови за една диагностика кај вас во лабораторијата? Па да, нормално секогаш се стремиме да бидеме во чекор со најновите технологии, најновите испитувања. Планираме да правиме преимплантациона диагностика, нели покрај пренатална што се испитува самиот плод веќе кога е во мајката. Преимплантациона диагностика, значи се испитуваат ембрионите пред да се имплантираат во матката. И тоа има методи со напредна генерација на секвенционирање што ќе се одредуваат анеуплоиди, хромозомски анеуплоиди во тие ембриони. И дали еден ембрион би бил добар да се имплантира или воопшто да не се почнува со тој процес. Науката оди со големи чекори напред и тоа има многу, многу бенефити во медицината. Ви благодарам за вашето денешно гостување. Ви благодарам и вас. Пријатен ден на вас и на вашите гледачи. Исто така, имајте убав ден и вие, како и нашите гледачи. Почитување во беше се во денешната Тилма Амбуланта. Се гледаме секој работен ден, малку порано од вообичаениот термин, во 13 часот и 30 минути, кога нормално заедно учиме како да бидеме и останеме здрави. До гледање!